Повод за денешниот прес на Либерално-демократската партија е иницијативата на ЛДП за намалување на цената на парното греење. Помина еден месец од 15 октомври, датумот кога, согласно Правилникот за цени на топлинска енергија и системски услуги, донесен од Регулаторната комисија за енергетика на Република Македонија, отпочнува испораката, односно снабдувањето со топлинската енергија за потрошувачите кои ги користат услугите на парното греење. Во меѓувреме, сведоци сме дека во изминатиот месец дена температурите беа доста високи за овој период. Ова значително ги намали трошоците за испорака на топлинската енергија и тие се значително пониски од вообичаеното. Прогнозите укажуваат дека и во наредните две недели, особено преку ден, температурите ќе бидат доста високи. Но исто така, треба да се напомене дека во раните утрински часови и во вечерните часови греењето е многу слабо и граѓаните се изложени поради тоа на додатни трошоци за греење на струја. Цената на природниот гас за потрошувачите во Република Македонија во оваа година е намалена за над 40 одсто. Во првиот квартал годинава, увозната цена на природниот гас кој влегуваше во земјата изнесуваше 380 долари за 1000 нормални метри кубни, а во последниот квартал таа изнесуваше 214 долари исто така за 1000 нормални кубни метри. Ова е резултат на падот на цената на гасот на светските берзи, но исто така и на поволните договори кои што ги склучија увозниците за увоз на гасот. Но треба да се напомене дека во овој период и цената на мазутот е значително намалена. Сето ова покажува дека значително се намалени трошоците за испорака на топлинска енергија на потрошувачите што ги користат услугите на парното греење. Меѓутоа, граѓаните не видоа никаков бенефит од ова и цената на парното греење останува непроменета, односно неоправдано висока. Поради тоа, Либерално-демократската партија ја повикува Регулаторната комисија за енергетика на Република Македонија, согласно своите надлежности, утврдени во законите и во подзаконските акти, итно да иницира, односно да ја отпочне постапката за намалување на цените на испорака на топлинската енергија, односно на парното греење, кои, мора да се напомене, и онака се доста високи. Ова ќе придонесе за определување на правична и реална цена која ќе ја плаќаат граѓаните и фирмите за користење на услугите на парно греење и ќе доведе до намалување на исклучување на корисниците од системот на парно греење, кое е главно резултат на високите цени.